На државниот џудо натпревар за млади пионери и кадети што во неделата се одржа во Прилеп, во конкуренција од 18 џудо клубови, учесници од цела држава и повеќе од 200 натпреварувачи, кочанскиот џудо клуб Гладијатор настапи со шест натпреварувачи и се врати со освоени пет медали, од кои два златни, два сребрени и еден бронзен медал. Ги имаме и првите репрезентативци кои влегуваат како во селекцијата во помлади пионери. Стефанија Павлова и Емилија Станојкова, кои се закитија со златниот медал, додека Дамјан Крстов се бореше во кадетска конкуренција, се закити со сребрениот медал. Андреја Минова и Филип Станојков се закитија со бронзениот медал, додека Христијан Павлов во борба за третото место ја загуби борбата и слезе на петтата позиција, што значи дека наредниот период на државното првенство за пионери учествуваме малку поголем, подобар квалитет на борба и да го освои првото место, заради тоа што станува збор за високо квалитетен борец. Следни натпреварувања кои што му престојат на џудо клубот Гладијатор од Кочани се државното првенство за пионери и јуниори, што ќе се одржи на 10 јуни. Потоа на 15 јуни заминуваат на подготовки во Драч, Република Албанија, а потоа следува државното школско првенство, што е во техничка организација на Сојузот на училишни спортови на Македонија. Со овие активности ќе биде заокружена сезоната и со нови сили и успеси клубот и кочанските џудисти ќе продолжат во септември.